da treba da bude jedna izborna jedinica. Od svi bude jedna izborna jedinica, zato što na toj način će se demontira monopol od jedine tehničke partije koje što vladeat, дека на тој начин ќе се демократизира Македонија и ќе јавне одговорността на носителите на јавни функции. Лица без прав, отворени листи и 50% жени на листите. За таа цел во ова собрание беа поднесени два предлог закони за измена на изборниот законник. Еден е овој за една изборна единица, има уште еден предлог закон кој што е за отворени листи за локалните избори се однесува. Ние сакаме да ги убедиме големите партии, особено јас како етничка партија, значи Демократската партија на турците, особено во врска со правот. Важно е представување на граѓаните. Нашето општество е такво какво што е и многу демократски е да биде представени сите етнички, да кажем, заедници, да биде дел од парламентот. Предработната група во Министерството за права, представникот на Либерална демократска партија ќе го отвори прашањето за измена на изборниот модел. Важно е дебатата да се отвори и во собранието, со цел да може да дебатираме ако има потреба и за изборниот праг, како што посочи колегата Трајанов, но тоа да не биде изборен праг со кој што лицитираат, например, 5%, што во старт би значило исто така погубно за помалите партии. Аз би ги повикал побројните политички партии во собранието, едноставно да го стават законот на дневен ред, да гласаме и да видиме кој навистина се за побројна политичка партија е за една изборна единица, да помине законот или едноставно само декларативно ние дава поддршка. Во делот на препораките од ОПСЕ и ОДИХР, во делот на прагот, во делот на отворените листи и со оглед на тоа дека изборен законник секогаш се носел со консензус, апелираме преку дебата, преку диалог во работната група да се утврат потребата од отворени листи, потребата од праг, битно е да се дискутира и заеднички како политички партии да го продолжиме изборниот закон. Во однос на една изборна единица, а тоа е дека не се мешаме во коалициските, внатре коалициските комбинаторики на владеачките партии и конфликтите кои што постојат меѓу нив во однос на овој процес, затоа што гледаме дека од една страна имаме лицемерие дека поддржуваат една изборна единица, а од друга страна, втора година имаме заклучен процес на закон кој што е во процедура. Демократскиот сојуз, а други беше ставот во работната група и за жал тој изборен законник не помина. Тие измени не помина, за тоа дека имало таков предлог може слободно и лесно да се уверите да видите уважи. Кога сме кај изборниот модел поврзан со парламентарните избори.